Се собравме да ја одбележиме 145 годишнината од раѓањето на големиот македонски син Гоце Делчев, идеологот на револуционерното движење во Македонија и борецот за правдата и слободата на македонскиот народ. Нашата пребогата македонска историја чува низ своите бројни страници голем број имиња и презимиња на луѓе кои го дале својот несебичен влог во борбата и обстојот на Македонија. Но чинам дека името на Гоце Делчев го зазема самиот врв во тој историски именик. Малко е ова време што го имаме на располагање за одбележување на денешниот јубилеј, за да ги прераскажеме сите настани поврзани со ликот и делото на Гоце Делчев. Ниту пак да си ги припомниме сите лекции од историја во кои се набележани заложбите на Делчев. Но должни сме да се подсетиме, но и да им ги пренесеме на младите генерации фактите кои зборуваат за тоа кој беше Делчев, што беше Делчев и која беше возвишената мисија на Делчев. Но ништо од ова не ке беше можно доколку не се случеше денешниот ден пред 145 години. За среќа сепак се случи, оти таква била Божијата волја. И токму како резултат на волјата Господова на 23. јануари по стариот или 4. февруари според новиот календар во таа 1872 година во кукушкото семејство Делчеви се родило првото машко дете. Инаку трето поред од вкупно 9 деца на Султана и Никола. Новороденото дете добило убаво христијанско име Георги, но потоа сите го викале Гоце. Татко му Никола Делчев бил кукушанец, а мајка му Султана Нурджиева потекнувала од блиското село Мурарци. Во 1879 година Гоце Георги Делчев започнал да го посетува прогимназиското училиште во Кукуш, а потоа го завршил средното образование во Солунската машка гимназија. Се запишал во Воената академија во Софија во 1891 година. Подоцна како питомец во Военото училиште, тајно ги посетувал социјалистичките кружоци и ширел социјалистичка литература, зашто бил исклучен од училиштето. Во 1894 година Делчев станал учител во Штип, каде што се запознал со Даме Груев, еден од основоположниците на ТМРО. Како резултат на блиското пријателство меѓу двајцата, Делчев во 1895 година и се придружил на организацијата за набаргу да стане и нејзин водач. Една година подоцна во Солун се одржал конгресот на македонските и одринските револуционерни сили на кој присуствувал и Гоце Делчев. Тој заедно со Ѓорче Петров биле ополномоштени да изработат устав и правилник. На тој начин бил создаден уставот на тајната македонско-одринска револуционерна организација. Во јануари 1898 година бил востановен Четнички институт, а Гоце Делчев бил назначен за началник на сите чети во Македонија. За време на честите обиколки низ Македонија, Гоце Делчев работел на создавање организациона мрежа за здрави и цврсти бази, комити и комитски чети низ организацијата. Целта на тие негови активности била автономија или целосно ослободување на Македонија и Одринско од османлиското робство и создавање независна македонска држава. За да го отстрани целосно или барем делумно да ги неутрализира разбивачкото влијание на бугарскиот двор и неговата агентура наречена Врховен македонски комитет, Гоце бил мошно активен и отворено ги повикувал врховистите да се откажат од намерата да се мешаат во внатрешните работи на револуционерната организација. Се разбира, тој ја сметал организацијата како единствен легитимен представник на македонско-одринско ослободително движење. Највпечатливи одгласи за неговата бескомпромисна борба за зачувување на единството во организацијата од надворешни мешања имала неговата отворена конфронтација со председателот на Врховниот комитет, генералот Николаев, кого го предупредил со зборовите. Додека моето рамо ја крепи пушката, нема да дозволам присуство на бугарски офицери во Македонија. Иста цел имала и неговата директива во 1902 година за забрана на влегување на врховистичките чети од Бугарија,
како и предупредувањето до официјална бугарска власт да не мисли за Македонија, туку да си ја чува Бугарија, зашто македонците ќе си ја чуваат Македонија. На редовното советување во декември 1902 година, Гоце Делчев заедно со Даме Груев, Јане Сандански и другите водачи на ТМРО решаваат да не се дигне фронтално востание во Македонија, туку да се води партизанска војна. Целта, како што изјавил Гоце, требала да биде не ние да ја победиме Турција, туку таа да не победи нас. Во јануари 1903-та Делчев отворено се изјаснува против кревање на востание во Македонија. Таа година подоцна познато како Илинденско востание. Според неговото цврсто убедување, таквиот чекор би бил неподготвен и преран. Задушувањето на Илинденското востание од страна на османлиските поробувачи покажа дека Делчев бил сосема во право. Во борбите при излегување од селото, Гоце бил погоден во градите од непријателски куршум и паднал мртов. На тој начин завршил животот на херојот над хероите. А еден сон остана недосонуван, еден сон недоживеа да стане јаве. Тоа јаве го живееме ние. Но ниту во еден момент не смееме да заборавиме колкав е влогот на Гоце Делчев за нашиот слободарски миг и за нашата самобитност. Останува по кој знае кој пат да повториме и да потврдиме дека Гоце Делчев беше војник за слободата, стратег и професионален револуционер. Ум со висок капацитет и широчина и човек со брилијантна визионерска обдареност. Гоце не само што гледаше кон иднината, туку и чекореше кон неа. Делчев ќе остане запаметен и по неколку негови легендарни мисли кои остануваат да сведочат за неговата гениалност и да бидат огледало за неговиот лик и дело. Во оваа прилика ќе извојам само една во која тој вели: Македонија има своји интереси и своја политика. Таа им припаѓа на сите македонци. Оној што сака да ја присоедини кон Бугарија или кон Грција, тој може да се мисли за добар бугарин или добар грк, но не и за добар македонец. Таков бугарин или грк го подржува и вечниот конфликт меѓу балканските народи кои треба да живеат во братска дружба за да бидат посрекни. Македонија и припаѓа на сите македонци, без разлика на религии, нации и јазици. Во утрешна слободна Македонија ќе се здружат сите балкански народи. Ете така размислуваше Гоце Делчев. Ете така, драги мои сограѓани, Гоце ја сакаше Македонија, зборуваше за Македонија и се бореше за Македонија.